Родителите ги оставиле, државата им дава малку, сирачењата бараат помош од народот. Парите ги бараат не за себе лично, туку за да им помогнат на оние со кои ја делат истата судбина, а кои по навршување на 18 години ќе мора да го напуштат домот за деца без родители. Собирање на средства за набавка на градежни материјали, каде што планира Градим иднина, дел од нашата одлука и програмата за работа што планираме 50 куќи да градиме во цела Република Македонија и да ги реновираме, тие средства ќе бидат наменети за набавка на градежни материјали, да се градат нови куќи од темели, каде што биле дотраени, неиздржливи. Продолжуваме да градиме домови за најзагрозени семејства, каде што се заборавени од самата држава, локалната самоуправа и од нашето општество. До сега, благодарение на личниот ангажман и хуманоста на фирми и поединци, Здружението Градиме иднина успеало да помогне на многумина. Сите тие средства што ги собравме, ние ги пренаменивме за шесчленото семејство Давчевски од Велес, куќата која им беше изгорена до темели во 2014, успеавме ние куќата да ја преземеме од карабин до клуч на рака. За неполни 20 дена им ја доградивме куќата. За ваквата пракса да продолжи и во иднина, Здружението на децата без родители моли за донации. За таа цел се отворени три телефонски линии и посебна жиросметка.